Гоци ни остави аманет, Македонија да е демократска и напредна држава. Изјава. Дали го правиме тоа на вистински начин, останува да, еве, го констатираат она кое што луѓето кои што живеат во денешна Македонија, а ние како чинители во општеството, јас како градоначалник, имаме посебна одговорност да ја почитуваме неговата идеологија и да се бориме за независна, суверена, развиена Република Македонија. Принципите што Гоци ги постави токму во оваа зграда, каде две години бил учител, Штипскиот универзитет достојно ги почитува. Односно неговата изјава во контекст на образованието, науката и сфаќањето на светот како поле за културен натпревар помеѓу народите е една од водилките на активноста на универзитетот. Пред присутните, беседа за Гоце одржа универзитетскиот професор Ана Витанова Рингачева. И по 121 година од твоето заминување, учителу, твојот народ сѐ уште жари во обидот да му докаже на светот дека е народ, како сите други, со свои чувства, со свои таги и неспокојства, со свои приказни, песни, легенди, клетви и благослови, со надежни утра и уморни ноќи. Со полагање на букети цвеќиња на паметникот на Гоце пред зградата каде своевремено учителствувал, положија градоначалникот Јорданов и други општествено-политички организации од општината, како и претставници на Армијата на Република Македонија.